Проектот Народна кујна на Министерството за труд и социјална политика во Куманово не функционира од октомври минатата година. 92 семејства од ранливи категории 4 месеци не користат бесплатен оброк од Народната кујна. Дел од нив користат топол оброк кој го обезбедува Општина Куманово преку програмата за социјална заштита. Од ресорното министерство денеска информираа дека наскоро повторно ќе профункционира услугата наменета за ранливите категории граѓани, која, како што наведуваат, е резултат на лошата проекција на буџетот за минатата 2024 година. Во општината услугата функционира од лани. Годинава за таа намена се одвоени 6 милиони денари. Моментално имаме 100 корисници, наши сограѓани кои ја користат Народната кујна, со тенденции оваа бројка да порасне. Како што знаете, Центарот за социјална заштита, Центарот за социјална кај нас во Куманово веќе неколку месеци не дава ваква поддршка, која беше иницијатива ние како општина да направиме теренско мапирање на неколку наши, да не кажам, најзагрозени случаи во општина Куманово, да и даваме по еден оброк. Врз основа на таа тенденција ние имавме бројка од 50, која ја зголемивме претходната 2024 година до 280 корисници. Оваа година моментално, како што напоменав, се 100. Во разговор со претходната директорка, тие имаат моментално проблем со финансирање и со јавниот тендер. Се надеваме во најкраток временски период дека тие ќе почнат да даваат оваа услуга, бидејќи сами знаеме и сами гледате вие дека итекако е потребна оваа поддршка на најзагрозените лица во општина Куманово. Од општина Куманово пред септември ние имавме околу пак 100 наши корисници. Пред септември, во август беа околу 60, така да делумно оваа бројка е надополнета од сокорисниците претходно што зимаа од Центарот за социјална заштита. Значи, ние моментално имаме 6 милиони денари за оваа програма. Се надеваме дека со разговор со градоначалникот, дека ќе изнајдеме, доколку има ново финансирање, ќе изнајдеме начин да се зголеми, бидејќи гледаме дека има голема потреба, доколку центарот не ја дава оваа услуга.